Шок и неверување го обиколија светот во неколку минути по веста за соборувањето на патничкиот авион на Малезија Ерлајнс. Фактот што скоро 300 патници и членови на екипажот ги загубија животите прелетувајки го во моментов на експлозивното подраче во светот, дополнително го подграа стравот за можните последици од чинот чии извршители се уште се непознати. Новосета мешаница од емоции кај гледачите кои очекуваат нови моменти од последната тажна епизода на човештвото, Тивко, опасно се наметна една друга опасност, која до сега не можеше да се надева на поддршка. Теориите на заговор стана ударни вести на така наречените мейнстрим медиуми, кои го креираат светското јавно мислење. Многу бројни светски аналитичари се сложуваат дека за прв пат на лудничави теории станаа дел од мейнстрим приказните. Инаку така наречените мейнстрим медиуми се оние со голема гледаност, кои имаат влијание врз јавното мислење и кои генерално ги почитуваат светски прифатените стандарди во новинарството. Причините за продирањето на теориите на заговор кои по својата природа се сочинети од информации кои се граничат со неверојатни, но примамливи за уши на медиумскиот простор, веројатно ќе бидат подкрепени во иднина со многубројни анализи. Но првиот впечаток е дека социјалните медиуми, каде овие теории најчесто може да се сретнат, практично го пробија патот до вестите кои некогаш содржеа факти. Дури и шпекулациите или теориите за можните причини на некоја појава, мейнстрим медиумите некогаш се обидуваат да ги подкрепат со квалитетни соговорници од определени области. Сетете се само колку напор вложија светските медиуми да ги оправдаат НАТО ракетите кои завршија во зградата на Државната Српска Телевизија во 1999 година. 15 години подоцна, редко која од информациите поврзани со оружје или конфликт кои го креираат јавното мислење во Америка, Франција или Британија, може да се смета за веродостојна. Сега во знемирувачки видеа од пеплосани тела и кадри со силен емотивен набој се емитуваат речи, си без никаква контрола. Нема замаглување, може би само предупредување. Потребата телевизиите да го задржат информативниот примат кај граѓаните наспроти спекулациите или непримерните видеа достапни на интернет, веројатно е една од најсилните причини за скршнувањето на курсот на мејнстрим медиумите, бидејќи од друга страна, токму социјалните медиуми се почесто ги користат и политичарите. На комесарот за европроширување Стефан Филе редовно преку Твитер не информира за најновите одлуки на Европската унија поврзани со евроинтегративниот процес. Серијата случувања поврзани особено со авионите на Малезија Airlines очигледно го спуштија прагот на општо прифатеното известување, што од друга страна не представува проблем за делењето бесплатни лекции за македонското или било кое друго новинарство во светот. Во време кога информациите се подостапни од било кога, а во врска со темите што ги анализираме овие неколку минути, впечаток е дека македонските граѓани имаат повеќе информации за соборениот малезиски авион, отколку, пример за спорот со Мейнстрим медиумите во земјава, освен убавиот епитет кој го влечат од англиското говорно подраче, немаат никаква допирна точка со мисијата на нивните сродни телевизиски корпорации. Далеку сме од состојбите во регионот, камо од западноевропскиот свет. Залудни се чинат обидите вести да, да ги водат презентери новинар, да се вклучуваат новинари во живо, кадар од да изгледа горе-долу пристојно за око, кога содржината што се нуди нема никаква тежина, а во последно ниту квалитет. Меѓу највртените хумористични видеа на YouTube се ноѓаат линковски јавувања на колеги од националниот сервис кои не се срам само за новинарската фела туку и за граѓаните на Република Македонија. Од чиј џеб овие и слични телевизиски појави се плаќаат. Приватните телевизиски канали пак со национална концесија одамна ги замениле интересите на граѓаните со оние на собствениците. Па не е чудо што локалните медиуми огромен број од популацијата ги доживуваат како единствени чувари на мејнстрим идеологијата. Уште поголем предизвик ќе биде да се задржи курсот, имајќи во предвид дека мејнстрим медиумите полека се претвориле во пејнстрим огласници.